Зелено светло за продажбата на фудбалскиот клуб Брегалница денес дадоа и советниците од општинската организација СДСМ Штип, оценувајќи дека клубот заслужува стабилност, развој и сериозен пристап. Од партијата порачаа дека Брегалница е бренд и гордост на Штип, кој мора да се зачува и унапреди. Трајче Стојчески од оваа организација истакна дека нивната советничка група гласала за со цел да обезбеди подобра иднина на клубот. Сакаме јасно да истакнеме дека секогаш ќе поддржуваме развој, напредок и стабилност на брендот на Штип, а тоа е фудбалскиот клуб Брегалница. Овој клуб е символ на градот, гордост на генерации штипјани и институција која што заслужува сериозен, одговорен и чесен пристап. И токму заради тоа за оваа точка гласавме за. Од оваа организација потенцираа дека местото на Брегалница е во Прва лига и најавија дека будно ќе го следат целиот процес, со фокус на интересите на клубот и штипската јавност. Токму заради овие факти, фудбалскиот клуб Брегалница не смее да биде жртва на неспособност, импровизации и пиар политика. На клубот му треба сериозен и транспарентен пристап со јасна визија, одговорност и вистинска грижа за негова иднина. Јасно е, местото на фудбалскиот клуб Брегалница е во Прва лига. Затоа, ние како советничка група на СДСМ и коалицијата ќе продолжиме будно да го следиме целиот процес и ќе дејствуваме исклучиво во интерес на клубот, спортските работници и штипската јавност. Брегалница е штипска гордост и тоа така мора да остане. Од општинската организација СДСМ Штип дополнително велат дека секоја одлука и во иднина ќе ја носат исклучливо во интерес на фудбалскиот клуб Брегалница и штипската јавност.